На 5-ти овој месец почна вториот циклус од огласот за самовработување на Агенцијата за вработување на Република Македонија, преку кој граѓаните ќе може да аплицираат за неповратни финансиски средства со цел да отпочнат свој сопствен бизнис. Паралелно тече и огласот за самовработување на лица со посебни потреби кој е без временски рамки. Негде ги имаме пријавено околу 30 лица, што е многу за овој почетен период. Се надеваме дека негде околу 150 до, зависи. 150 е бројката што мислам дека ќе биде како пријавување на лицата, а за кои бизниси треба да го видиме во следниот период. Утринава веќе се одржи првата информативна средба за овој циклус. Условите за добивање на грантот се лицето да е активен барател на работа и да има одржлива бизнис идеја, лесно изводлив и реален бизнис план. Бенефитите на лицата се тоа што добиваат неповратни средства кои што можат да ги искористат во опрема и репроматеријали. За отпочнување на секој бизнис потребни се средства и владата ги субвенционира невработените лица со 185.000 денари неповратни средства со можност за вработување на уште едно лице во бизнисот и дополнителни 92.000 денари. Заинтересираните невработени лица на овој јавен оглас пријави може да поднесат најдоцна до 30 април 2016 година. Со оваа мерка е предвиден грант од 200.000 денари неповратни средства од државата за основање на 420 мали бизниси.